Доаѓаат тешки денови за малцинствата. Ние треба да сме обединети да ги амортизираме обидите за асимилација и заедно да се бориме за нашите права кои ни се заеднички. Ова го истакна Васил Стериовски од Македонската партија во Албанија, Македонска алијанса за европска интеграција, кој учествуваше како представник на македонската заедница во Албанија на конференција во Тирана под наслов Европската интеграција и правата на малцинствата во организација на партијата за човекови права, партија на грчкото малцинство, по повод Меѓународниот ден за човекови права 10 декември. На конференцијата, покрај представникот на македонското малцинство, учествува и представници на грчкото, српско-црногорското, ромското, влашкото, египјанското малцинство, како и албанската министерка за европска интеграција Мајлинда Брегу, како и председателот на парламентарната комисија за евроинтеграција од редовите на опозицијската партија Димитар Бушати. Според министерката Брегу, Албанија ги почитува правата на малцинствата, која е потписник на Рамковната конвенција за заштита на правата на малцинствата, и овие права се гарантирани со Уставот на Република Албанија и повеќе закони кои одат во прилог на заштита на малцинствата. На оваа изјава на Брегу остро реагираа представниците на малцинствата. Според Стериовски, иако Европската комисија трета година поред на Албанија и поставува услов за добивање на кандидатски статус за членство во Европската унија, а тоа е исполнување на 12 препораки, меѓу кои е и 11-та препорака за заштита на човековите права и малцинства, во текот на една година, не само што 11-та препорака не е исполнета и правата на малцинствата не се подобрени, наспроти тоа, Албанија ги има уназадено почитувањето на правата на малцинствата. Од страна на различни државни институции и медиумите се преземени повеќе правни институционални мерки или пропусти на надлежните институции за решавање на проблемите на малцинствата кои придонеле за назадување на правата на малцинствата, рече Стериовски. Nunca esbarra sempre preparim na fuxa na arsivi, denosivite dio santare, per profesino jetën publike, regulimin e dhënies së fondeve për projekte në fushën e mbrojtjes së minoriteteve, mediat e tjerë. Me miratimin të një ligji organik për minoritetet do të rregulloheshin çështjet e mosipërme që i takojnë minoriteteve në frymën e rekomandimeve të institucioneve europiane. Të nderuar përfaqësues të minoriteteve në Shqipëri, të gjithë jemi dëshmitar të rritjes të nacionalizmit në Shqipëri, i cili jo vetëm që ka krijuar klim e tensionuar në vend dhe që shkon në dëm të bashkëjetesës midis shqiptarëve dhe minoriteteve, por edhe po destabilizon në rajonin. Të gjithë aktorët e shoqërisë shqiptare, nga pozita dhe nga opozita, janë në garë kush e kush të jetë më nacionalist, kush e kush të jap deklarata më nacionaliste. Kërkojnë të drejtë për minoritetin shqiptar në vendet qi, por përdorin të gjithë mjetet si ta ulin numrin dhe të drejtat e minoriteteve në vendin tonë. Donë si ky nacionalizëm deri tani shfaqe vetëm me fjalë, kohat e fundit ka filluar me sulme ndaj minoriteteve, si djegja e shtëpive të Romave në Tiranë, sulmin mbi pjesëtarët e minoriteteve grek në Kërcy, si dhe sulmin mbi minoritetin Maqedonës në Pres, ku nacionalistët e shkatronin tabelat me 2 gjuhë dhe i theksonin nxënësit e shkollës dhe pjesëtarët e minoritetit Maqedonës. Ditë e vështira vijnë për minoritetet në Shqipëri. Prandaj ne duhet të jemi të bashkuar, të amortizojmë tentativat për asimilim dhe së bashku të luftojmë për të drejtat tona, të cilat i kemi të përbashkëta, dhe të kërkojmë nga shteti tonë të zgjidhë problemet që ka me minoritetet. Gjithashtu të drejtohemi edhe përfaqësues ndërkombëtar të ndikojnë në zgjidhjen e problemeve që ka shteti jonë me respektimin e drejtave themelore të minoriteteve. Стериовски исто така напомена и за постапката на Уставниот суд, која избриша националноста од изводите на албанските граѓани, одлука која според сите представници на малцинствата и европски лидери представува отворено кршење на основните права на малцинствата и е во спротивност со Уставот на Албанија. Gjithashtu diskriminimi i minoriteteve vazhdon të jetë edhe në kodin e ri zgjedhor, ku nuk ka asnjë dispozit favorizuese për minoritetet, dhe nuk u pranon kërkesa e minoriteteve për rregullimin e pjesëmarrjes së minoriteteve në vendet e përcaktuara direkt në parlamentet e Republikës së Shqipërisë, duke garantuar përfaqësimin e minoriteteve në organin më të lartë legjislativ të Republikës së Shqipërisë. Според председателот на парламентарната комисија за евроинтеграција Бушати, за жал Албанија, која е вклучена во еден коруптивен национализам, е закана не само за почитувањето на правата на малцинствата, но и за соживот помеѓу албанскиот народ и малцинствата.
Почитувањето на правата на малцинствата е еден од условите на Албанија за членство во Европската унија. Нашето побрзо зачленување во Европската унија ќе зависи и од исполнувањето на правата на малцинствата. Ние како социјалистичка партија во нашата политичка програма имаме предлог за склучување на регионален договор за заштита на малцинствата на целиот простор на Балканот, додаде Бушати.